За првпат во Македонија, викендов во Прилеп ќе се организира манифестацијата насловена како Екстрим викенд Прилеп. Публиката ќе може да ужива во атракциите кои ќе ги прават скејтерите, бајкерите, ролерите и паркур вештините. Исто така, за првпат во Македонија ќе се одржи натпревар со теренски возила, First Macedonian Off-Road Trophy. Викендот во саботата ќе го започнат теренските возила, прво со дефиле низ центарот на градот, а потоа и со трка од местноста Шаторов камен, која ќе води се до манастирот кај селото Селце. Значи, гости имаме досега најавено 50 од странство, 40 од Бугарија, 10 од Србија и преку 60-70 од Македонија. Трките се одвиваат на посебни специјали. Саботата се предвидени три специјали. Се мери време на специјалите. Тој што има најкратко време е победник на специјалот, со најмало време. Неделата е предвиден голем специјал и на специјалот учествува едно возило и второ, трето и така натаму и така натаму. Настаните вечерта во саботата ќе се префрлат во новиот скејт парк во близина на Паркот на Револуцијата. Ќе учествуваат, значи, четири дисциплини: паркур, BMX, скироли и ролери. Овој настан ќе започне на 15 во сабота, во 18 часот до 21 часот навечер. Значи, ќе биде организиран на новиот скејт парк на Могила. Во врска со дисциплината паркур треба да присуствуваат од повеќе градови во Република Македонија, значи како што се Скопје, Велес, Битола, Штип, се разбира Прилеп. Во неделата пак по петти пат на мотокрос арената кај селото Лагово ќе се одржи меѓународната мотокрос трка насловена Storm Riders. Најавени биле 40 учесници од Македонија, Србија, Косово и Бугарија. Ќе има две трки, ќе се водат, ќе се возат по две возења. Трката започнува 11:15 првите трки, а 12:30 започнуваат вторите трки. Околу 14 часот очекуваме доделување на награди. Во оваа прилика сакам да кажам дека во надополнување на настанот кој што ќе се одржи на Лагово мотокрос арена, ќе има и моторни параглајдери кои што ќе го надлетуваат настанот и ќе придонесат до зголемување на неговата атрактивност. Се очекува епицентарот на сите овие случувања да биде во неделата на полигонот за мотокрос и на новата патека за теренски возила, каде се очекува да присуствуваат илјадници посетители од цела Македонија. Очекуваме повеќе илјади да присуствуваат во Старо Лагово, поради тоа во договор со јавното претпријатие за паркинзи и со полицијата, сообраќајната полиција, ќе имаме и регулација на сообраќајот и паркирањето на возилата на сите оние љубители кои ќе сакат да дојдат и да присуствуваат на овој полигон во Старо Лагово. Од локалната самоуправа на Прилеп велат дека со овие настани градот само уште еднаш ја потврдувал титулата дека претставува центар за развој на екстремните спортови на Балканот.